The title of this event, we call it We Build Collaboration Through Music. Ќе ви оставам да уживате, значи, во она што ни следи како вечерашна програма. Сисел е оној виновник што ми рекол, што се погрижи да се воспостави мост на соработка меѓу Македонија и Норвешка. Thanks to Sissel, we have made the cooperation between Macedonia and Norway. And she has been exactly 18 times in Macedonia so far. Ја се надевам дека оваа соработка ќе продолжи и понатаму на музички план. We hope that our cooperation will continue in the future. Дека ќе имаме можности музичари од Македонија да донесат и во Норвешка. And we also hope that our musicians from Macedonia can come to Norway, to Oslo. Ќе ве препуштам да уживате во она што тие вечерава ни го подготвија и верувам дека ќе ви се допадне. Thank you.